човек, който е някой и бачи ти бачи. Не, брат, не ми ясно, но тотално неизвест за глава да е. Правилно се каже, бачи ти и избачи. Е, пак, кон мене ми е, кон мене ми бачи ти и избачи. Он каже избачи ти и бачи ти. Ма смешно. Ма смешно, брате. Може да бачим некој. Јас ми смешно е вам, а у мене ми? Малосно. Исмаре, како се код вас кажа? Избаче ти обачите. Ми не обаче и ти избачите. Не. Е, Јоне, Јоне. Како кажеш будало? Будало ли? Може да вас избачим. Зна, како се конай, по Хрватску да нас рече Јосип Валкер некој рече, а што ти е то еден? Па ја, шта е, што ти е то? Што ти е то, Јаран? Јаран е па Јаран. Кој ти рече некој? Па не знам, сад ќе ти рече. Чекај, болен. Само да најдем Јосип. Јосип Валкер. Чекај. Еко них се каже чекај. Чекай. Јој, а ти бога. Чекай, само да нађем. Чекай ќе. Изгледа да не може. Јосип Валгер, нема га. Нема. Ти избачио из пријателя. Ма мислим, ние ми избачио него, ја нега не могу да нађем шта ми оно река. Реко. Ма не може. Не знам. Знам ли нека хрватска реч може избачиш слободно ову двоицу Неша и Кенни. Бата Нешу и бата Кенни. Бата Кенни се јавио. Де не ле му ти тоиш? Неша што воли да меша, не знам. Што отиш? Немам појм. Сиро сте га зебавао. Nismo, nego je ovo lprda. Jebi ga, aj. Što Neša, mnogo voli da meša.